Немој да не знаеш кај за нова година. Летаме за Париз и шетаме по Шанзелизе, Триумфална порта, Монмартер, Нотр-Дам, Ајфелова кула и што уште не. Слетуваме во Барселона и одиме на Сангрија и Тапас. Го гледаме чудото од катедрала Саграда Фамилија, уникатниот парк на Гауди, музеот на Дали и нормално Ноу Камп. Или пак летаме кај што водат патиштата Рим, каде фрламе паричка во Фонтана ди Треви, уживаме во кафе на шпанските скали, го посетуваме величествениот Ватикан, гледаме 500 фонтани и пиеме винце во боемскиот кварт Трастевере. Искористи ги топ понудите за ова јубилејна 30 годишнина на Савана.